Шичовци Влогмас, Шичовци Влогмас! Ајде, оплауз, сите, оплауз! Како сте ми, драги гледачи, 1 декември, почнува Влогмас, многу сум заљубен. Многу сум среќен, конечно, дечки, што собрав храброст, што почнуваме, ова ќе биде пеколен месец, декември, 31 ден, 31 видео, а вие треба да бидете заедно со мене. Е, сега, чекај. Што сакам да кажам пред да започнеме со све ова што ќе се дешава на наредните 31 ден. Некој од вас може да добие 500 евра. Правиме наградна игра заедно со Балкан Бенд, бендот кој што ја преработи македонската најубава патриотска песна за мене, Абре Македонче. И заедно со Балкан Бенд на некој од вас ќе му дадеме 500 евра. Во текот на овие 31 ден, се што треба да направите, да ме сабскрајбнете мене и да го сабскрајбнете каналот на Балкан Бенд, кој што го има во дескрипција. И уште една работа и толку, ништо повеќе. На секое видео да ставате барем по еден коментар во текот на овој месец. Најлајкуваниот коментар кој што ќе биде во текот на овие 31 ден добива 500 евра, драги гледачи. 500 евра ќе си имате Нова година прекрасна. А сега почнуваме Влогмас, 31 ден, како што кажав, денеска се спремаме, имаме многу, многу зафатен ден, а утре одиме за Белград. Очекувајте ненормално добри видеа, да се дружиме, забавуваме, коментирајте и се надевам дека ќе ме поддржите, затоа што досега ова не сум го направил и мислам дека е многу тешко, меѓутоа со вашата поддршка ќе газиме! Хајде, Влогмас! Значи, не може да почне Влогмас без Неџат. Неџат се успа, закасни 25 минути. Зашто? Младо студо, се знае зашто. Уште спи. Одиме сега да го запалиме Бетменот, Чичо, не си се возел ти у Бетменот. И ќе одиме сега со татко ми да го носиме на поправка, заради тоа што не може Влогмас да почне без Бетменот, така? Не смее, брат, да почне, реално. Не смее, брат. Еј! Space Shuttle, Space Borkar. Ставен 4 месеци, нема мрднато. Чекај сега да видиме дали ќе се запали. Ле, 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 палење од прва. Е, ај влагај ту кола. Неџат, како да возам кога не гледам ни право, ни позади? Како бе не гледаш, брат, све се гледа, види, ко ден. Инаку да ви кажам дека сега ја носиме да ја средиме колава, затоа што треба да одиме на едно долго патување од некои си 300 километри. И тоа одлучив да го правам до зима. Значи, само Стефан го прави ова за Влогмас и за лајкови и таму да не ставите сабскрајб, срам да ви ако не ставите. Ставете сега сите сабскрајб. Значи, ако стигнеме до Драчево денеска, добри сме. Немам ни ретровизор, немам ни светла. Затоа идеме да ја направиме. Ајде, немој да гасиш се, те молам. Те молам, не гаси. Даре, ова е моментот на вистината. Те молам. Нема да изгасам. Не гаси! Ајде! Не гаси, не гаси! Ајде, исчисти. Ајде, ајде, Спаси ми го животот, Неџат. Ајде, Чичо, не има. Еј, ама те личи со ова. Како не? Си работил вакво нешто? Не. А? Не. Ако има 2500 лајкови, јас и Неџат одиме да чистиме прозори на улица. Да видиме кој ќе направи поише пари. Ајмо! Нема ти биде прв пат. Како е да се биде шеф у БМВ? Еј, има свирка? Ајде бе, сега влезе у БМВ, се прави шеф. Ама те личи вака наставник. Да, да, да. Не си поп, ама наставник си. Да беше поп, ќе возеше X6-ка. Де сега, ајде со тркајто, дури ја те тицам. Трка! Трка, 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 трка. Ајде, застани. Ајде да те поминам, жити све! Застани, Даре, нека гура, брат. Еве го моментот! Ајде! Еве го моментот на вистината. А, сине! Чичо! Чао, БМВчич! Ушо е, застава 100 кецич! Добар сум вака. Неџат, гурни друг пат побрзо да видиме. Чим не гледате вака, тоа значи дека сме стигнале. Гледате дека Бетменот може да стигне до Драчево. Сме стигнале! Ајде. Бетмен, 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 Бетмен. Не знам зашто, али во моментот се чувствувам како највозрасен од нас тројца. Ќе шлапнам една, ќе видиш кој е највозрасен. Гадуро. Бетмен. Крулец ти е! Ајде, да видиме дали ќе го правиме Бетмен. Стигли сме у фирма. Брате мој. HC Technology. Тоа е баш тоа. Тоа е друга работа. Ја ќе проверам, јас сега пишувам вака што знаете на памет, а после Ќе Надеж видиме, има? тоа ќе одлучиме ако треба, ќе Надеж има, ќе се оправи. Мора. Се може се направи. Ние го викаме Бетмен. Да. Па, црн Бетмен. Ама снимаат видеа деца, лудница. Разбираш? Нека снимаат, ако не. Вчера, еве, Значи, не зависи животот од кола, мора да се. 9 до 2 да сум го донел Стефан. Поздрав до 9 до 2. Викам, ако го донесам кај вас, што правиме со другиот? Да. И друго го сакаат. Поздрав до 9 до 2. Од Орце Лазаров. Која школа? Абе, деца на тоа село, ваше. Климент. Климент Драчево. Климент во Драчево, нормално. Климент Драчево, 9 до 2, поздрав голем. Да учите школа. И 9 до 1 се моите. 9 до 1 се твоите. Ало, поздрав. До кој друг? До сите. До сите поздрав од Климент. И до цело Драчево. Чао, Бетмен, биди добар, ќе се видиме пак, се надевам напраен, те молам. Неџат, што ќе кажеш, Неџат? Ништо, многу ме добро. Не ме влијае многу ова. Ајде да плачеме. Чао, Бетменчи! Се гледаме после Белград. Чао. Добро, добро, добро! Уоу! Сега ќе одиме да земеме новогодишни украси. Здраво, здраво. Мисла на тебе, говно. Ајде, одбери го твојот подарок за Нова година. Сакаш ли ваков еден Снешко Белич? Види каков брк има, бе, брат. Глок, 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 глок. Види го кај застана. Ало, Нова година е тоа, не се новогодишни подароци. Добро. Ајде ваму, дојди. Ајде брзо. Сакам вака. Как? Не, вака. Што сакаш? Ајде, со среќа нека е. Дај те видиме. Ај кажи нешто за да биде препознат и твојот подарок. Може име да му дам? Ајде. Бошко. Бошко. Здраво, Бошко. Здраво. Ајде, Неџат, ти си на ред. Чека да запознам со Бошко. Здраво, Бошко. Здраво. In the Barbie world. Ај, Неџат. Ја, брат, размислам да земам една барбика, брат, пошто реално немам девојка. Е, ова може да биде мојата следна девојка. Значи, ова е твојата девојка? Да. Како се вика? Снеже. Снеже. Здраво, Снеже. Запознајте се со Снеже официјално. Ајде со Бошко. Сега ти ја скршиме раката на Снеже. Снеже! Не ја малтретирајте. Чека, малце, Снеже. Немој така, Даре. Ајде, сега јас сум на ред. Јас си го одбрав мојот подарок, ќе си купам кола затоа што немам. Еве една Формула 1. А Даре сега ќе има зелена коса. Чекај, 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 стој. Чекај сега. Даре, како се чувствуваш? Нема да не примам више овде. Може да те смешам вечер со Снеже, да знаеш. Еве, напред, плава земи, напред. Ета, бро. Абе, зелена и оваа. Направи го 6 9. Чекај, чекај, чекај. Исти ми се некако со Снеже. Абе, јакната ми ја преш гомно. Еј, плава била, бе. Плава жени. Чекај, чекај. Само еден првут. Ај, топ. Да, чичо, браво. Добар сум? Многу си добар од ко 6 9. Ајде, ма си ги земе подароците, мене колава ќе ми се вика Зини земјо, голтни ме. Ајде. Сака матка. Што сакаш, Даре? Матка, матка, сака, матка. Јас сум тајна, јас сум тајна. Ајде, сега. Добар сум беше Џокер. Здраво, Нежа, како се чувствуваш сега ако имаш ваков татко? Многу хепи, многу хепи. Реално, ваков татко, ваков татко. Ни на пазар не се наоѓа. Ни на пазар не се наоѓа. Мене кај ме најде? Во Америка. Знаеш дека те личи само уместо барвика микрофонот бекстејџ да биде. Никогаш нигде. Како се чувствувате? Продадено. Потрошено, Стефан само. Пишете сите коментари Даре 6 9. Даре 6 9. 6 9. Мислам дека еден ваков влогмас не може да почне без да почне со една торта, цуц-муц, ама хелти торта ќе саме со Фитнес Хаус. Добар ден. Инспекција на телефон, дали работите по сите прописи? Не. А, добро, а дали правите хелти торти, брат? Во Бостон чизкейк, брат. Друго не правиме ништо. Одлично, тоа чизкейкот да ми ставите две парчиња и еден хамбургер и што да јадам јас? И едни шпагети чикен таму. За носење се? За не, ќе идеме таму, ќе јадеме. Добро. И фала ти, брат. Ти си голем човек, брат, фала ти. Не се плаши тој. Голем човек си, брат. Ајде, чао. Часам. Чекај, испејте. Едно име имаме, во душата го носиме, за тебе живот даваме, о Македонија. Македонија. Шо направи, бе, девојче? Цуц, цуц. Си нормално. Ај, чао. Леле, леле, фитнес хаус. Значи, дојдете си тука, шпагетиве се топ. Чичо, ти што јадеш? Хамбургер, чичо. Хамбургер јадем. На здравје, брат. Фала ти, брат. Имаме уште еден брат тука. Нашиот брат. Поштовање. Како си? Одлично, брате, се најадов јако. Значи, кафе, чил, се враќаме на работа. Што ќе ми посакаш вака, ја почнам влогмас? Па, брат, со среќа дека е влогмасот, цел месец да згазиш. И тоа е тоа. Ќе гледаме, да, ден за ден. Значи, чисто да видите дека деновиве се хаос. Излезени сме од 9, сега е моментално околу 2. Завршуваме една многу битна работа за Неџат, што многу ќе му помогне. Да. Ако сака дечкото кој што ни помага да се снима во моментов, ќе го снимиме и со него. Да. Моментално идеме на Министерство за правда, таму има некои работи што мораме да ги завршиме. За овој влогмас да биде убав и за Неџат и за мене и за сите нас. Да, иначе ставете лајк да ја потсетам, многу од видеата ги имате видео, не ги лајкнете, така лајкнете ги и поддржете. Да, да. Што ќе кажете вака се? Од кај идете? Чаир. Чаир. Од Чаир? А у школа ли идете? Да. Ама бегате од час и 100%. Не, не, седми час толку трае. Колку петки имаш? Три. Музичко, физичко и ликовно. Добре. Кажете ми да имам успешен влогмас, ај. Знаете што е влогмас? Да. Е, па кажи со среќа. Со среќа. Фала, брат, да си здрав и жив, да ти се враќаме. Исто. Ја завршивме работата, тоест ја почнавме работата и не би било возможно волку брзо све да биде ако не беше Тефик. Тефик, здраво. Здраво и на тебе. Ти благодарам. Супер. Ти како си? Добар? Супер. Еве, сакав чисто да кажеш влогчево некој збор и фала ти што ни помагаш со нешто за многу работи. Апсолутно. Фала ви многу, најмногу на цел свет. Убаво е што си употребуваш платформата за доброто на другите. Тука сме со братот, поднесовме една претставка до Министерството за труд и социјална политика. Веруваме дека без разлика кој ќе дојде на власт, треба, не е предмет на индивидуален избор, треба луѓето како Неџа да бидат помогнати и социјалните права да им бидат реализирани во оваа држава. И тука сме сите заедно, колку можеме, што можеме да му помогнеме. Фала ви многу, уште еднашка. Благодарам најмногу. Не може да почне влогмас со лоша фризура, нели, брат? Така е, брат, затоа ја мојата се. Зашо ме шишаш, искрено? Па за да бидеш убав. Не, не, шо е ова, брат? Ај стегни. Види. Добар си. А зашо имате розови дуксери? Па ви зашо ни умилена боја. А, така. Супер дизајнер имате. Фала. Добро ме среди, а, брат? Чичо. Спремен е за влогмас и бео, брат. Така, Неџат? Да. Што да знам што правам. Колку напорен ден имам, човече. А лалда ми е што све средив. Сакав да отидам да направам мал шопинг за Белград. Тргам фактички утре сабајле. И требаше да дојде Марта, ама Марта не ми дига едно 40 минути, не ми се иде, са ме мрзи. И како утеха да ви кажам, ми стигна еден пакет од спонзорите или Go One Nutrition, така да еве едно чоколадце ќе си земам од тука, како утеха. А нешто ќе си купам најверојатно од Белград, ќе гледате во новиот влог. Да видиме дали ќе дојде Марта, па да го завршуваме и влогчево, чичовци. Значи, ради Марта не направив шопинг. Сега во Белград ќе немам што да носам. Имаш. Скарани сме. Ја не сум, ти си скаран. Што да правам, уморна. Не планирав да заспам. Те чекам цел ден, скапан од све и на крај ме заеба. Во Белград има многу убави работи за шопинг. Во Белград има многу убави девојки. Ау! Кажи дали ќе ти фалам. Да. Ти мене не. Дечки, чао. Ја ќе се сокријам во куферот, он уште не знае. Не е спремен на куферот цел, видете го. Зглапчич. Извадам. Дечки, тоа беше се за денеска. Почеток на... Еј, кажи среќа на Влогмас. Со среќа на Влогмас. Со среќа на Влогмас. Мре. Ова е прво? Прво е. Прст. Не се сакаме више. Се сакам. Чао, дечки, од мене. Не заборавајте да ставите лајк и сабскрајб. Ова е прво видео. Се надам дека ќе имаме многу успешен месец декември. Поддржете ме и не заборавајте дека во тек е наградна игра за да добиете 500 евра. Се што треба да направите е сабскрајб на мојот канал, сабскрајб на каналот на Балкан Бенд и пишете некој креативен коментар. Имајте најмногу лајкови и добите 500 евра. Радио Стефан Лазаров подарува. Се гледаме утре во ново видео, 20 часот почеток на сите видеа овој месец. Чао!